Je te nije našeto druženje го продолжуваме, а во точно 9 часа и 23-4 минути сакам да ве прашам нешто. Дали никогаш сте се запрашали ите каков ви би бил животот, односно каково би било вашето секојдневие без никакви проблеми, без никакви болки, без негативни луѓе, без стресови, без кавги на работа и така натаму. Размислете каков ви би бил животот без гужви во собраќајот, пример некаде наутро кога патувате на работа или без разлика каде. Еве јас уште на почетокот рано наутро ви напоменав дека, односно кога пиевме кафе сите заедно, дека денот не го почнувам без шолја кафе, но некогаш размислувам и какво би ми било ете моето секојдневие или мојот живот без кафе. Кафето нели знаеме колку е добро, толку е исто така и штетно, но сепак нели додека го пиеме ние на сето тоа ни помислуваме. Има доста штетни работи кои што би било пожелно да ги сфрлите од вашиот живот, како на пример негативните луѓе кои што шират и се можеби полни со негативна енергија, ги има и такви. Како би бил животот без цигари, доколку сте пушач, без алкохол, без стрес, без храна која што содржи глутен, значи без глутенска храна. Ете на пример размислете добро, а зашто ве го велам сето ова, ќе слушнате некада за многу кратко време, затоа останете со нас до нашите 32 радио фреквенции, слушате радио. Денес сета ќе позбруваме малку на темата без што мислите дека вашиот живот би бил подобар. Јас ви кажав пред малку дека мојот не може би туку сигурно би бил подобар без шолија кафе. Инаку кафе пијам ете и рано наутро и попладне исто така и навечер, така да нели, тоа е многу кафе знаеме. А исто така освен кафе може и да не конзумирам слатки работи и мислам дека мојот живот ете, стане малку подобар, иако не конзумирам секојдневно сладки работи, односно да внесувам толку многу шекер. На нашиот фан пејдж, да ве подсетиме, на социјалната мрежа Facebook, радио мрежа, канал 77, кога ќе се вклучат, има една фотографија и токму под таа фотографија ќе може да ги оставате вашите лични коментари, да ги оставате вашите лични мислења. Јас малку подоцна, нормално ќе ги прочитам во етер и ќе ги искоментирам. Доколку и моментално слушате радио, би било ете добро барем да одвоите барем една минута од вашето време за ете се да размислите кои се оние работи кои што може би секојдневно ве нервираат, секојдневно ви внесуваат стрес. Дали би било подобро, доколку рековме, ако одите на работа, нема на вистина никакви гужви на патиштата низ Македонија, и сте само вие на патот и одите без никаков проблем, без никакви застои, стигнувате на вашето работно место или без разлика каде да одите. Дали тоа без собраќајот би бил вашиот живот подобар? Дали исто така, ако пушите цигари, реков уште преска, доколку ги оставите цигарите, мислите дека вашиот живот ќе биде подобар или пак ако внесувате некоја лоша храна која ете одстраните, ако се решите од денес да внесувате чиста храна, односно здрава исхрана, дали така мислите дека вашиот живот би бил подобар? Уште еднаш ве посетувам вашите коментари, вашите мислења, уште веднаш може слободно да ги оставате на нашиот добро познат фанпејдж на социјалната мрежа Facebook, ќе не најдете под името Радио Мрежа, канал 77. Некаде за многу кратко време повторно ќе се вклучиме во етер за ете да ги прочитаме сите ваши коментари и да ги прочитаме сите ваши мислења. Сега слушаме музика, односно ги слушаме рекламите на канал 77, малку подоцна продолжуваме со слушање на одлична квалитетна музика. Може би преска ја ете заборавивме најбитната работа без која моментално не можеме нели да си го замислиме нашиот живот, односно да го замислиме нашето секојдневие, а тоа е интернетот или подобро кажано социјалните мрежи, тоа се Инстаграм, Твитер и Фејсбук. Но ете една наша слушателка, голем поздрав до Сања Самарџиска, вели дека односно ставила коментар на нашиот фанпејдж на социјалната мрежа Фејсбук во кој што вели дека нејзиниот живот може би би бил подобар без социјални мрежи, без интернет, ако ете нема профили на социјалните мрежи, па ете би било добро ако ги избришете вашите профили, барем
на два часа. Ако не на еден ден, верувам дека еден ден нема да издржите, но ете, на два часа кога ги избришете вашите профили на социјалните мрежи, доколку имате нормално на Инстаграм, на Твитер и на Фейсбук, ќе видите на вистина, може би животот на вистина ќе биде подобар, ќе почнете да читате некои книги, да слушате повеќе радио и да гледате телевизија. Кога сме кај телевизијата, исто така Габриела Танасова, уште една наша прекрасна слушателка, оставила исто така коментар на нашиот фанпејдж, вели дека ете, телевизорот не сака, односно вели дека незиниот живот би бил можеби подобар ако не гледа телевизија, односно не постои воопшто телевизијата. Па и јас мислам дека е тоа исто така. Имаме доста интересни коментари. Ете ги имаме и оние: на мојот живот би бил подобар ако во него ги снима уште веднаш негативните, односно злобните луѓе. Ова е коментар од наша слушателка Јелена, која што го оставила овој коментар. Вие вашите коментари може да ги оставате, нема никаков проблем, ние ќе продолжиме да ги читаме, но здравје некаде во понеделник и тогаш повторно ќе позбруваме на оваа тема, за која што јас мислам дека е навистина интересна. Имате време цел викенд да мислите како ви би бил животот ако немате негативни луѓе, ако немате кавги, ако немате болки, ако немате никакви болести во вашиот живот. Знаеме дека и тие луѓе секојдневно се борат со вртоглавици, со секакви болки во грб, нозе и така натаму и така натаму, но сепак нели вашиот живот би бил подобар без сите овие работи. Вашите коментари, рековме, ги очекуваме да ги пишувате, секој ден може да ги пишувате во било кое време на нашиот добро познат фанпејдж на социјалната мрежа Facebook. Ќе на најдете, уште еднаш ве потсетувам, под нашето име Радио Мрежа, канал 77. Нека да овде дојде крајот на нашето дружење. Мојот живот би бил подобар, ете ви кажав, без кафе, без алкохол, без негативни луѓе. Можам да кажам дека негативните луѓе, оние кои што шират негативна енергија, ги ставам и на првото место на мојата листа. Така да во понеделник исто така и ќе ви кажам мојот живот без што би бил подобар. Има уште многу работи. Можам да зборувам и те овде од студиото на канал 77 цел ден за оваа тема. Вие размислете, така да ќе продолжиме да се подружиме веќе во понеделник. Македонија, ве посакувам да имате убав викенд, ви посакувам да слушате канал 77 без разлика каде да сте, со кого и да сте. Со мене се дружите во понеделник во истото време од 7 до 10 часот. За крај само да подсетиме да не заборавиме дека главниот одговорен уредник ни е Весна Крстева, водител Симона Тренинкова, продуцент ви беше Владко Пенја Кралев, продукција канал 77. Денешната дата е 4 мај 2018. Чао Македонија, до слушање до понеделник.